Дали знаете како да ги искористите лушпите од зеленчук, а да не завршат во канта? Сега ќе ви покажам како. Јас зачував клашчиња пченка, лушпи од морков и кромид, дршки од пиперки кои претходно добро ги измив. За побогат вкус, додавам и една главица кромид и еден сецкан морков. Додаваме сол по желба и останати зачини кои ги имаме дома, како сушен босилек, макдонос, лук и бибер. Можете да користите и други остатоци и лушпи, но избегнувајте го листестиот зеленчук, како што се спанаќот, плитвата, зелката и свежиот макдонос. Со повремени мешања оставаме 1 до најмногу 2 часа да се вари. Кога ќе биде готова, ја процедуваме од сварениот зеленчук за да добиеме бистра супа. Може да ја складираме во фрижидер до една недела и по потреба да ја користиме за подготовка на други јадења и сосови. Морам да ви кажам дека пченката додава сладок вкус, кој ја прави оваа супа посебна. За да се уверите, ќе мора да пробате и сами. И здраво, и вкусно, и помалку отпад. На здравје!